студенти денеска ги додели решенијата за општинските стипендии за учениците и студентите од Охрид. Ова е четврта година поред како Општина Охрид ги поддржува и мотивира добрите ученици и студенти со доделување на стипендии, чиј број од година во година расте, како во бројот на корисници, така и во висината на издвоените финансиски средства од општинскиот буџет. Општина Охрид денеска на 100 ученици и студенти од градот им ги додели договорите за стипендии за учебната 2016-2017 година, со што продолжи практиката на локалната самоуправа предводена од градоначалникот Никола Бакрачевски да ги помага, поддржува и мотивира учениците и студентите од Охрид. Ние знаеме да го цениме највредното од вас и најдоброто од вас, а тоа е вашето знаење, вашиот труд и вашите резултати. Тие се само ваши и се резултат на она што вие го поседувате, а не на она што вие сте го стекнале. Верувам дека со иста посветеност, како и досега, ќе продолжите со надградување и на вашите знаења, и на вашите резултати, кои ќе бидат од полза пред се за вас лично, за вашите семејства, но секако и за пошироката заедница. Добитниците задоволни од доделените стипендии, велат ова е сатисфакција за вложениот труд, но и обврска да продолжиме да напредуваме и да бидеме уште поуспешни. Прв пат ја добивам оваа стипендија и за мене има уште поголемо значење, не само како парична награда, туку како награда од општината и од самиот градоначалник за целиот труд сиве овие години кои го имам вложено и во училиштето и надвор од училиштето, но најповеќе за активностите околу училиштето. Учам во средното општинско училиште Свети Климент Охридски, втора година, добитник сум на стипендија и навистина сум задоволна и ова ќе биде мотив за моите успеси понатак. Бакрачевски изрази надеж дека и инните состави на локалната самоуправа ќе го следат примерот и ќе го поддржат развојот и самиот почеток на кариера на секоја индивид која сака да граби знаење, учи, сака да напредува, гради кариера и се стреми во иднина да биде градител на вредностите на Охрид. Вкупно за сите стипендисти оваа година Општина Охрид издвои 1 милион 386 илјади денари, што представува зголемување за 20% во однос на минатата година. Земјоделската задруга Охридска черешна поднесе елаборат за добивање географска ознака на сортата Охридска цреша. Ова е прва постапка според новиот закон за заштита на македонските национални земјоделски производи. Почна постапката за добивање географска ознака, односно брендирање на Охридската цреша. Според правилата, таа мора да има еднаков квалитет во однос на големината и на бојата, да биде одгледувана со еднакви агротехнички мерки, пакувањето да е во гајби на кој мора да стои името и презимето на производителот, локацијата на производството, тежината и датумот на пакувањето и да го има националниот знак за заштитена географска ознака. Доколку нема забелешки на елаборатот, Охридската цреша ќе ја добие ознаката, што практично ќе значи брендирање на оваа сорта. Според Ванчо Стојановски, член на земјоделската задруга Охридска черешна, која го поднесе елаборатот за добивање географска ознака, тоа ќе значи посигурен пласман и повисока цена за одгледувачите на цреши. Ние сме веќе присутни на интернет, рускиот пазар дека веќе знае дека постои земјоделска задруга Охридска черешна, и само на нас останува начинот на договор, дали имаме право и ние директно да извеземе ван, ние што извезувме за Дубај, али без наши собствени ладилници тешко е директно да извеземе. Али пак ќе кажам, тука се ладилници од одредени приватни собственици, тука се, значи, ладилниците во Ресен со еден добар договор, значи да се го видиме интересот. И ние, одедовешни на среша, и тие, значи, бидејќи некои, ете, така се плашат, ете, ако се подигнат многу поголеми насети во Хридскиот регион и Требеништа, дали ќе им пласам, верувајте, ние сме толку мали производители, а најголемите потрошувачи на рускиот пазар, бидејќи колку толку контактираме, велат дека најквалитетна на Балканот, значи по вкусот, е црешата одгледана во Хридскиот регион. Ова е прва постапка според новиот закон за заштита на македонските национални земјоделски производи. Потпишан е договор со најповолен понудувач за изградба на нова плажа во Лагадин. Освен неа, на различни локации во Охрид ке се градат уште неколку плажи.
ќе се гради нова плажа во Лагадин. Доколку постапката тече во најдобар ред, се очекува охриѓани да се радуваат на нова плажа за 4 месеци. Ке следи изградба на плажа во Лагадин и согласно информациите кои што го имам повторно од колегите од Министерството за транспорт и врски, потпишан е договор со најповолен понудувач, се очекува градежните работи да започнат по добивање на решение согласно Законот за градење од страна на Општина Охрид. Рокот за урадување на плажата во Лагадин е 4 месеци, што значи дека наредната сезона охриѓани и останатите туристи ќе имаат можност да уживаат во нова плажа во Лагадин. Димовска најавува изградба на уште 4 нови плажи на различни локации во Охрид. 120 метри плажа во населено место Далјан, исто толку долга плажа во близина на изведничкиот камп, 700 метри плажа на потегот од Студенчишко блато до хотел Парк Општина Охрид и 500 метри плажа во Љубаништа. Сите тие проекти кои во иднина ќе продолжат да се спроведуваат, очекуваме да го направат Охрид уште попривлечен, а бројот на туристи постојано да расте, додава Димовска. Светскиот ден на водните живеалишта се одбележува секоја година на 2 февруари, односно се одбележува денот на донесувањето на Конвенцијата за водни живеалишта на 2 февруари 1971 година во иранскиот град Рамсар на брегот на Каспиското море. Светскиот ден на водните живеалишта, мочурични предели, блата, се обележува секоја година на 2 февруари, односно се обележува денот на донесувањето на Конвенцијата за водни живеалишта на 2 февруари 1971 година во иранскиот град Рамсар, на брегот на Каспиското море. Секоја година од 1997 година, Рамсарскиот секретаријат обезведува материјали за да се помогне да се подигне јавната свест на значењето и вредноста на водните живеалишта. Темата за оваа година е мочуриштата за намалување на ризиците од катастрофи. Здравите мочуришта ни помагаат да се справиме со екстремните временски непогоди. Фреквенцијата на катастрофи ширум светот се зголеми повеќе од двојно во само 35 години, односно од климата и временските непогоди, како што се поплавите, тропските циклони и сушите. Се проценува дека 90% од сите природни непогоди се поврзани со водата. Меѓувладиниот панел за климатски промени, ИПСС, предвиде дека следуваат дури и поекстремни непогоди. Здравите мочуришта може да ја намалат штетата предизвикана од елементарни непогоди и да направат брзо обновување. Сепак, во целиот свет, мочуриштата се во алармантна состојба. Од 1900 година до ден денес исчезнаа најмалку 64% од нив. Мандат за состав на новата влада ќе добие партијата или коалицијата која ќе ме извести и докаже дека обезбедила мнозинство во собранието, рече председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов по консултациите со лидерите на политичките партии кои освоија мандати во собранието на Република Македонија. По остварените консултации, сакам да ви известам дека мандат за состав на новата влада ќе добие партијата или коалицијата која што ќе ми извести и докаже дека обезбедила мнозинство во собранието. Со други зборови, прво потврда и доказ за мнозинство, па потоа мандат за составување на влада, во согласно со член 90 од Уставот на Република Македонија, рече во обраќањето председателот Ѓорги Иванов. Председателот нагласи дека решил да направи консултации со надлежни институции и политички партии, чија цел е, вели, да ги сподели неговите видувања, да ги слушне размислувањата и ставовите на соговорниците, не само за приоритетите и државните интереси, туку и за излез, не само од политичката, туку и од онаа што, како што истакна, се повеќе наликува на уставна и институционална криза. Според председателот, изборите не довиле да излез од 2,5-годишната политичка криза, која, како што рече, наместо конечно да почне да се разрешува, влегла во нова фаза. Во однос на одлуката за доделување на мандатот за состав на новата влада, председателот рече дека ја темели на уставот и членот 90. Изминатиот период се изнаслушавме разни толкувања на уставот. Секој го толкува онака како што сака или како што му одговара. Јас како претседател дадов заклетва дека ќе го почитувам уставот и законите на Република Македонија. А уставот на Република Македонија ја одразува нашата автентична македонска реалност. Не само што не може да се толкува според нечии партиски желби и интереси, туку според уставот се мери се друго. Членот 90 од уставот е јасен.
Председателот на Република Македонија е должен во рок од 10 дена од конституирањето на собранието мандатот за состав на владата да го довери на кандидат на партија, односно партиите што имат мнозинство во собранието. Според председателот Ѓорги Иванов, не случајно уставотворецот предвидел само еден член во уставот, а тоа е членот 90, а намерата на уставотворецот кој што не ги уредил во детали можните постапувања на председателот во вакви или слични ситуации, значи дека му дава слобода во делувањето и проценките на председателот на Република Македонија, рече Иванов. Го искористив уставното право и обврска, водејќи се од слобода на уставот, и по извршените консултации на 9 јануари 2017 година мандатот му го доверив на господинот Никола Груевски. Со тоа го испочитував уставот, но истовремено останав доследен и на досегашната практика. Председателот Иванов ги искажи очекувањата од оние што ќе формираат влада, но беше категоричен дека мандат за состав на новата влада ќе добие партијата или коалицијата која што ќе го извести и докаже дека обезбедила мнозинство во собранието. По остварените консултации, сакам да ве известам дека мандат за состав на нова влада ќе добие партијата или коалицијата која ќе ме извести и докаже дека обезбедила мнозинство во собранието. Со други зборови, прво потврда и доказ за мнозинство, па потоа мандат за составување на влада во согласност со член 90 од Уставот на Република Македонија. Председателот Ѓорги Иванов напомена дека за време на консултациите се разговарало за сите можности и варианти во случај никој да не може да обезбеди мнозинство во собранието, при што нагласи сите опции остануваат отворени. Група американски конгресмени, предводени од водечкиот американски републикански конгресмен Кристофер Смит, покренаа истрага за активното мешање на американскиот амбасадор во Македонија Джес Бели во политиката во Македонија и моделирање на медиумите и цивилното општество на пристрасен начин кон партиите, медиумите и невладините организации на централната левица над оние на централната десница. Велат дека нема да се откажат од истрагата и го повикаа ново именуваниот државен секретар Рекс Тилерсон да го разреши амбасадорот Джес Бели. Американски конгресмени отворија истрага и бараат одговорност од амбасадорот во Македонија Джес Бели за заземањето страна во политиката во земјава. Начело на групата од 6 републикански конгресмени се наоѓа водечкиот американски републикански конгресмен Кристофер Смит, кој уште во средината на јануари побарал објаснување од амбасадорот Бели со обвинувањата дека амбасадата во Скопје работи во полза на политички партии и финансира проекти на фондацијата на Џорџ Сорос во Македонија. Испративме писмо на 17 јануари на амбасадорот Бели и не добивме одговор. Поминаа две недели иако очекувавме одговор за неколку денови. Многу сме разочарани поради тоа. Ово отвара прашање дали пари финансирани од САД отишли или не до Сорос под надзор на американскиот амбасадор кој што зазел страна. Јас сум председавач на комитетот за соработка со ОПСЕ, шеф сум на делегацијата во овие парламентарни собранија. Ние работиме одлично во оваа група на мониторинг на изборите да бидеме сигурни дека изборите се слободни и фер, и тоа вклучува пристав кон медиумите. Изгледа дека американската влада финансирала организации кои што завземале страни, во овој случај социјалистите, што апсолутно не е прифатливо. Верувам дека тоа е нелегално и ќе откриеме докрај за ова. Не треба да заземаме страни, ние треба да промовираме демократија, а не коалиција на политички партии. Смит, кој е член на Конгресната комисија за надворешни работи и председава со Хелсинскиот комитет за соработка со ОПСЕ, во изјава за македонската радио телевизија, вели дека е неопходна темелна истрага на активностите на американската амбасада во Македонија и разрешување на амбасадорот. Американскиот амбасадор не смее да има улога во формирањето влада и да зазема страна при формирањето на коалиција. Ние сме група на конгресмени и поставивме специфични прашања во ова писмо дали имало или не некаква соработка со централно левичарските партии кои се во избори. Овој амбасадор зазел страна и треба да биде отпуштен. Отпуштен веднаш. Нечуено е нашиот амбасадор во Скопје кој што зазел страна во овие избори или во било кој други избори во минатото или во иднината. Сакаме да откриеме се,
немаме одговори и бараме од генералниот инспектор да поднесе извештај и ако го прекршиле законот, ќе одговараат. Писмото кое конгресмените го упатили до амбасадорот Бејли на 17 јануари покрај од Смит е подпишано од познатиот конгресмен од Тексас Луи Гомерт, Роберт Адерхолд, кој е долготраен поддржувач на Македонија во Конгресот, Ренди Халдгрин, Роберт Питенгер и Џеф Фортенбери. Сите подписници се републиканци блиски до администрацијата на претседателот Доналд Трамп и во писмото се поставува серија прашања за активностите на амбасадата во Скопје, за незината поддршка кон партијата СДСМ и за финансирањето на активностите на Сорос. Писмото на конгресмените доаѓа откако сенаторот Майк Ли, исто така од владеачката републиканска партија, јавно го прозва амбасадорот Бејли преку социјалните мрежи, повикувајќи го да даде објаснување за финансирањето на проекти на фондацијата на Џорж Сорос во Македонија. Се става во сила забраната за јавно емитување авторски музички дела од репертарот на ЗАМП. ЗАМП преку допис ги извести трговските радиодифузни друштва дека од 3.2.2017 година можат да продолжат со јавно емитување на музички дела од репертарот на ЗАМП. Со одлука на собранието на ЗАМП од 2.2.2017 година се става вон сила забраната за јавно емитување авторски музички дела од репертуарот на ЗАМП, што со одлука на собранието на ЗАМП беше донесена од 17. септември 2016 година. Во соопштението кое што денеска ЗАМП го испрати до медиумите се вели: со оглед на тоа што истекоа сите законски рокови да почне со работа ново формираното здружение Соком МАП, надминати се сите опасности кои што се заканува да го обезвреднат авторскиот труд, авторските права и музичките дела на авторите од земјава. ЗАМП ги известува трговските радиодифузни друштва дека од 3.2.2017 година можат да продолжат со јавно емитување на музички дела од репертуарот на ЗАМП. Здружението за заштита на авторските музички права им се заблагодарува на трговските радиодифузни друштва, кои што до крај ја испечитуваа забраната и со тоа дадоа безрезервна поддршка на авторите да ги остварат нивните загарантирани уставни и законски права. Им се заблагодаруваме и на здруженијата од Србија, Хрватска, Словенија, Црна Гора и Босна и Херцеговина, кои што застанаа на страната на ЗАМП и забранија емитување на авторски музички дела од нивниот репертуар во земја. Се вели од ЗАМП. Согласно договорите за реципроцитет и колективните организации со кој Србија, ХДС ЗАМП Хрватска, САЗАС Словенија, РАМ Црна Гора, АМУС Босна и Херцеговина, РИКОМ Паблишинг, лиценциран партнер на групацијата Универзал Мјузик Паблишинг за териториите на Србија, Македонија, Црна Гора, Босна и Херцеговина. Исто така ја ставаат вон сила и нивната забрана за емитување на авторски музички дела по пат на радиодифузно емитување од нивниот репертуар, се вели во соопштението од ЗАМП. Градоначалникот на Обштина Дебрца Игор Трајковски изврши увид во село Волино, каде што се одвиваат градежни активности околу санацијата и реконструкцијата на фудбалското игралиште за голем фудбал. Градоначалникот информираше дека во рамки на овој проект ќе се изврши санација и реконструкција на објектот со соблекувални простории за судии и делегати, изградба на кабини за резервни играчи, судии и делегати, изградба на метална трибина за гледачи, изградба на систем за наводнување за фудбалското игралиште и санација на постоечката ограда на игралиштето. Фудбалското игралиште во Волино ќе биде ставено на располагање на сите жители за спортување, рекреирање и за надпреварување. Воедно, игралиштето ќе биде место за собирање и дружење на младите и постари генерации. Искрено се надевам дека токму од ова фудбалско игралиште ќе произлезат новите фудбалски звезди кои ќе представуваат не само гордост на општината, туку и на цела Македонија, потенцираше градоначалникот Трајковски при посетата. За реконструкцијата и санацијата на фудбалското игралиште обезбедени се средства од буџетот на општина Дебрца со износ од 1.484.286 денари со пресметан ДДВ.
Како што може да се види, нивото на Охридското езеро е се уште под критичното ниво, односно под законски утврдениот минимум, а последиците по биолошкиот свет допрва ќе се ценат. Недозволиво е Никола Бакрачевски да се крие и како градоначалник на Охрид, лично да не објасни кои се причините за критичниот пат на нивото на Охридското езеро, се вели во сообштението од Обштинската организација на СДСМ. Во продолжение на истото од Обштинската организација додаваат. Информациите до кои дојдовме се скандалозни и укажуваат на злоупотреба на езерските води од страна на ЕЛЕМ повеќе од дозволивото за производство на струја. Како што може да се види, нивото на Охридското езеро е се уште под критичното ниво, односно под законски утврдениот минимум, а последиците по биолошкиот свет допрва ќе се ценат, велат од СДСМ и додаваат. Недозволиво е Никола Бакрачевски да се крие и како градоначалник на Охрид лично да не објасни кои се причините за критичниот пат на нивото на Охридското езеро. Информациите до кои дојдовме се скандалозни и укажуваат на злоупотреба на езерските води од страна на ЕЛЕМ повеќе од дозволивото за производство на струја. Ова се случува во услови кога Македонија е соочена со увоз на струја од над 6 милиони евра до овој момент, како и со постојани испади во системот на рек Битола и недостиг на други домашни капацитети од кои што би можело да се обезбеди домашна струја. Ги повикуваме Бакрачевски и локалната власт веднаш да известат јавноста за сите информации околу случајот. Со промените што доаѓаат ќе се стави крај и на несовесниот и неодговорниот однос кон Охридското езеро. Секој кој сторил било какво загрозување или уништување на природните богатства на Македонија ќе мора да понесе одговорност, се вели во делот соопштенијата од Обштинската организација на СДСМ. Очигледно покрај Обштинската организација на СДСМ од Охрид и пратениците на СДСМ од Охрид добиле специјална задача во пресред на престојните локални избори да се фокусираат на градоначалникот Никола Бакрачевски, а предпоставуваме и зошто, се вели во реакцијата на Обштина Охрид на изјавата од пратеникот Томислав Тунтев, а во врска со водостојот на Охридското езеро. Понатака во реакцијата се вели. Го повикуваме пратеникот Томислав Тунтев да ја прочита нашата реакција дадена на ден 31.1.2017 година по повод претходно даденото соопштение на Обштинската организација СДСМ Охрид на истата тема, а воедно да се запознае со содржината на извештајте на надлежните релевантните институции на Република Македонија, како што и Управата за хидрометеоролошки работи. Уште еднаш напоменуваме дека на секое отстапување од надлежностите и законските регулативи во делот на заштита на езерските води жестоко ќе реагираме. Лицемерно и навредливо за граѓаните на Охрид пратеникот Томислав Тунтев да изразува загриженост за езерото, кога како заменик градоначалник и координатор на советничкото мнозинство во градскиот совет имаше клучна улога во креирањето и реализацијата на штетните планови за изградба на масивни и робусни станбени комплекси на самиот брег на езерото, почнувајќи од хотел парк преку населбата Лагадин па се до Пештани, стои во реакцијата на општина Охрид на изјавата од пратеникот Томислав Тунтев, а во врска со водостојот на Охридското езеро. 29 крвни единици беа собрани на денешната крводарителска акција во секторот за внатрешни работи од Охрид. Според портпаролот на секторот Стефан Димовски, оваа хумана активност представува продолжување на соработката што ја има СВР Охрид со Републичкиот завод за трансфузиологија и Црвениот крст од Охрид. Полициски и други службеници од секторот за внатрешни работи Охрид и граничната полиција регионален центар Запад денес доброволно даруваа крв во рамките на традиционалната крводарителска акција што се одржа во службените простори над противпожарната единица во Охрид. Ова е една хумана активност на полициските службеници со кои што ние се обидуваме не само да се приближиме до граѓаните, туку многу повеќе и да го покажеме чувството на потреба од крвни единици за наши сограѓани и на тој начин да помогнеме, да бидеме активни чинители во дарувањето на крв. На овој начин припадниците на полицијата даваат активен придонес во промоција на крводарителството како хумана човечка вредност што живот значи, како и форма за поголемо приближување на СВР Охрид кон граѓаните. Ој ми е 66-ти пат како дарувам крв. Ценам дека е хумана работа, спасиме живот, крвта е потребна на многумина, тоа ми е целта што ја давам.
Ова е втора крводарителска акција во календарот за крводарителски акции на Црвениот крстот Охрид. Во редовниот календар, предвидениот редовен календар за крводарителски акции во просториите на полицијата на СВР Охрид се случува втората за годинава крводарителска акција. Задоволни сме од одзивот и се надеваме дека ќе го надминиме предвидениот план за денешната крводарителска акција. На денешната крводарителска акција беа собрани 29 крвни единици, а покрај полициски службеници активно учество зедоа и граѓани на Охрид. Започнаа уписите за пролетниот циклус од едукативната програма «Час за детски приказни» на англиски јазик, што стартува на 16 февруари и ќе трае 14 недели. «Час за детски приказни» на англиски јазик е програма која постои повеќе од 8 години во рамките на програмските активности на Црвен крст Охрид и е наменета за деца од 4 до 7 годишна возраст. Црвен крст Охрид го најави почетокот на проектниот циклус од едукативната програма «Час за детски приказни на англиски јазик». Ова интересна програма која возможува поттикнување и развој на креативноста, емоционалната сигурност, хуманоста и солидарноста кај децата уште од најмала возраст, според секретарот на Обштинската организација Црвен крст Охрид Мимоза Ставрева, веќе е одржлива и препознатлива. Целта на програмата е да се создаде љубовта на децата кон книгата преку читање на приказни. Со тоа што ги читаме на англиски јазик, кои со волонтери од Мировен корпус или професори по англиски јазик, тоа се учи и вежба јазикот, но првенствено нашата замисла при креирањето на оваа програма не беше само изучувањето на англискиот јазик, туку љубовта кон книгата, децата да научат некои креативни вештини. Покрај програмата за децата, оваа програма е надополнета со организирани дискусиони групи за родители, менторирани од страна на стручни лица од различни области, според потребите и желбите на родителите. Бенефитот на крај од оваа програма, родителите самите го увидуваат кај децата и се презадоволни, и затоа бројката, можам слободно да кажам, дека расте. И еве, го отворивме и новиот повик. Значи, сега ги очекуваме сите оние кои што се заинтересирани да дојдат, да пополнат апликации или да се јават на нашите телефони, на мејл, на било кој начин да не контактираат и да започнеме. Уписите започнуваат на 1 февруари, а ќе траат до 15 февруари. Заинтересираните родители со своите деца се добредојдени во просториите на Црвен крст Охрид секој работен ден од 8 до 16 часот од 1 до 15 февруари да дознаат повеќе за содржинскиот дел од програмата и да пополнат соодветна апликација. «Час за детски приказни на англиски јазик» е програма која постои повеќе од 8 години во рамките на програмските активности на Црвен крст Охрид и е наменета за деца од 4 до 7 годишна возраст. На меѓународниот турнир Патрида Опен 2017, што се одржа во Солон, македонските џудисти се вратија со голем број награди. Џудистите од клубовите Ипон, Работнички и Дрим се надпреваруваа во сите категории и освоија 6 медали. Македонските џудисти од Ипон, Работнички и Дрим ја започнаа годината со 6 медали на меѓународниот турнир Патрида Опен 2017 во Солун, Грција. Сениорите на Работнички, Ариф Жарко и Семир Авдич, во категоријата над 100 килограми, го освоја сребрениот и бронзониот медал, а Ахмед Факич во пионерска конкуренција златниот. Ветон Адемов од Ипон го освои првото место во кадетска конкуренција во категорија до 61 килограм, со 4 победи со Ипон, додека Ангел Ангелов 66 килограми е петто пласиран. Ана Марија Стоимелова од Дрим го освои златниот медал со 4 победи од 4 средби, а на Стефан Поповски му припадна сребрениот со 2 победи и 1 пораз. На турнирот учествува над 520 надпреварувачи од Грција, Турција, Србија, Албанија, Кипар, Македонија, Грузија, Азербејџан и други. Ова е прв меѓународен турнир во новата година кој ќе послужи за поттик на нашите џудисти во новата сезона да остварат големи успеси.
Во дневникот на УДВА следува графички приказ на временската прогноза. Почитувани на регионалната телевизија УДВА, го следевте првото издание на дневникот. Екипата на УДВА ви посакува пријатен ден.